Започнати се активности за поврзување на долна железничка со фекална канализација. Неколку домакинства кои што никогаш досега не биле поврзани со фекална канализација, ќе имаат можно да се приклучат и да стават крај на проблемот кој се провлекува со години. Градоначалникот Јорданов од Лицеместо посочи дека со фекална канализација дополнително ќе се поврзат и индустријските погони. Дополнително што и индустријските погони кои што се наоѓаат во долна железничка, не беа поврзани со фекална канализација. Овој проект предвидува и нивно поврзување. Ке се работи во наредните денови и недели на завршување на овој проект, кој што е во финансиски износ од 2,5 милиони денари. Очекувам, како што напоменав, да се задоволи оваа барање на граѓаните, кое што е основен услов за домување и за функционирање на индустријата, која што со години наназад обстојува на долна железничка. Предвидено е да се изврши замена на секундарната примарна водоводна мрежа, која може да доведе до прекин на водоснабдувањето. Во оваа прилика, Јорданов замолува за трпение, бидејќи ќе се работи на реконструкција стара 50 години. Замена на секундарна примарна водоводна мрежа, што само по себе ќе доведе до прекини во водоснабдувањето заради реконструкцијата која што ќе се прави. Сето ова ќе предизвика одредени проблеми во водоснабдувањето и предпоставувам нервозика кај граѓаните. Замолувам за трпение затоа што се работи за реконструкција која што е после 50 години. Планираните инвестиции и проекти кои што ќе се реализираат во периодот што следи ќе придонесат општина Штип да наликува на големо градилиште, а воедно ќе придонеса за дополнителен развој во градот. Инвестициите, проектите кои што ќе се реализираат во наредните недели и месеци во општина Штип ќе бидат на вистина на едно ниво кое што ќе значи дополнителен развој за нашиот град, а јас верувам дека Штип ќе наликува на едно големо градилиште. Во следните месеци во неколку населби во општина Штип најавени се уште неколку проекти каде ќе се работи главно на реконструкцијата на водоводни мрежи, кои што се запоставени и заборавени по долг период, посочи градоначалникот Иван Јорданов.